Грчарски е име и лик кој значи на македонската култура. Повеќе од 4 децени е дел од театарот, филмот, телевизијата. Говорејки ни од сцената и екраните, се зароди со многу генерации македонци. Петар Мирчевски, гостин во емисијата Визави на програмата на канал Виз. Мирчевски, добро вечер. Добро дојдовте во оваа емисија Очи во очи да поразговараме за и околу театарот, филмот Мирчевски, но и последното издание на фестивалот на камерен театар Исто Шишков, каде што сте член на жирито и имате таа неблагодарна улога да ги процените тие актерски достигнувања и да доделите наградата Исто Шишков. Уште еднаш добро вечер и благодарам на што се одзовте на нашата покана да бидете дел од емисијата. Добро ве најдов, ви благодарам на вашата покана и поздрав до вашите гледачи. Што може да очекуваме од ова пандемиско издание на фестивалот на камерен театар Исто Шишков, каде што вие сте член во жирито, секако дека ќе ги гледате сите актерски остварувања, колку ова пандемија и фестивалот секако втора година поред ве оптовари вас како луѓе кои што сте од театарот, филмот, сцената? Па пред се морам да кажам дека како и сите останати, ние не сме имуни на сета оваа ситуација што се случува. За жал, тоа се случи и кај нас. Театрите навистина претрпуваат големи загуби во однос на тоа што не можат да ги остварат своите програмски цели, на репертуар да ги постават своите представи, предложени од режисерите, од драматурзите, од самите уметнички директори и директорите на театрите. Меѓутоа, мислам дека не треба да подпаѓаме под тоа дека тоа значи тотално затише и не треба да работиме. Еве, јас како член на ансамблот на Битолскиот народен театар можам да кажам дека и во вакво време, не време како што се вика, се трудиме да работиме, нормално не со она темпо со кое порано го правевме тоа, меѓутоа, еве, пред мал период пред колективните одмори да ги користиме, работевме представата Сомнително лице во режија на Дејан Дуковски. Публиката навистина е желна и жедна за театарски представи, не само кај нас во Битола, сигурно и во цела наша држава. Меѓутоа, тоа е она што се случи и, за жал, да, мораме малку да бидеме притеснати од оваа ситуација. Да, но мораме да се согласиме дека добар дел од театарските ансамбли во ова време, не време, како што спомнавте, дека сепак не се оддалечи од публиката. Игра, онлайн представи, едноставно беа дел од секојдневието на граѓаните, снимени представи, се игра и премиери на тој начин или онлайн, се работеше по протоколи. Да. Предпоставувам, дали според вас сето тоа ја отргна публиката од театарот или пак расте желбата да се биде со театарот? Јас мислам дека е ова второто. Мислам дека публиката се повеќе и повеќе е жедна за театарски представи. Затоа што овој период навистина беше стеснат во однос на тоа дека тие може да си дозволат да следат театарски представи, опери, балети и други културни манифестации. И мислам дека навистина се зголемува потребата и желбата за гледање театарски представи. Од моето лично искуство во нашиот театар и воопшто како што гледам во театрите во нашата држава, мислам дека не ја изгубивме публиката. За жал, сега е во ограничен број, како што е по протоколите 30% од седиштата. Така. Но мислам дека сето ова ќе помине и ќе се вратиме во една нормална ситуација, каде што и ние актерите и публиката ќе бидеме пак заедно во тој број како што треба да биде. Предпоставам дека по улиците во Битола или онамо каде што настапува, ми се обраќаат Питар, кога ќе има представа по овој период? И можеме да бидеме дел од самите национални установи или центрите за култура каде што или театрите. Да бидат како посетители, предпоставам дека ви се обраќаат. Да, па прашуваат публиката навистина сака да има театарски представи, ние веќе почнавме со нашиот театар. Ова ни е после колективниот одмор прва представа на фестивалот Христо Шишков и продолжуваме со репертуарот. Така, добро, е сега фестивалот на камерен театар Христо Шишков во самата најава реков дека имате таа неблагодарна улога, ќе мора да одлучите. Некој мора. Некој мора, да, но и некој мора да ја добие таа награда. Познавајќи го репертуарот, познавајќи ги имињата, предпоставувам со дел си играл, со дел ги знаеш нивните перформанси. Силна ли е конкуренцијата годинава и покрај нели оваа пандемија? Имаше информации дека требаше да дојдат представи од Романија, но заради овие... Заради ситуацијата, так, не. Но со оглед на репертуарот или програмата кој што ја нуди фестивалот?
Па мислам дека ќе има театарски, интересни театарски остварувања и интересни актерски креации. За жал не ги знам ја сите представи, сум гледал само две од овие. Меѓутоа, гледајќи кои театри доаѓаат, кои режисери, кои актерски имиња, мислам дека ќе биде на завидно ниво. Так. За жал не може да дојдат сите кои беа поканети, но тоа е надвор од нашата моќ. Синоќа стартуваше фестивалот, ја видовте да. Представата, кој што беше прва, ако не се лажам. Да, на Битолскиот театар. И... Добро, за... нарцисоидност... Не можам да говорам јас пред време, бидејќи сум член на журито и мислам дека не е во ред да коментирам да, сега. Да, но во секој случај сите поднедакво флегуваат во трката да, за наградата да. Ристо Шишков. Во најавата спомнав, над 40 години сте присутен... Професионално на театарската сцена. Ете така. Но вашите театарски почетоци се стари половина век. Како се случи тоа, случајно или судбински? Се виновни за ова ваша животна приказна да се најдете во... Па јас, всушност, со театар почна да се занимавам точно пред 50 години. 1971 година, тогаш бев средношколец гимназијалец, имаше се формираше некоја младинска сцена во Народниот театар во Битола, имаше некоја аудиција, имаше многу кандидати, правевме некоја представа и од тогаш почнав да се интересирам повеќе за театарот, иако ме влечеше тоа првите гимназиски денови. Од каде почна, не знам. Јас и како ученик во основно училиште бев присутен во некои драмски секции и некои представи. Во Битола, за среќа, имавме еден голем фанатик, кој се викаше Владимир Гравчевски, актер во Битолскиот народен театар, и тој не анимираше сите нас. И мислам дека тој нас не зарази со тој бацил на театар. И многу сега познати театарски имиња, актери и режисери, потекнуваме точно од тој човек. Од младинската сцена која ја формира. Таму бев присутен 4 години во младинската сцена, потоа 75-та година се запишав на Факултетот за драмски уметности. Тогаш всушност се викаше Висока музичка школа, оддел за драмски актери. Бев примен во класата на професорот Љубиша Гергиевски. Заврши 1979-та и од 1 септември 1979-та сум член на Битолскиот народен театар. Да, но пред да 42 години. Да, пред да влеземе овде, не се чувствуваш толку дека си 42 години на театарска сцена. Се уште млад се чувствам, ми одговори. Да, па не знам, некако брзо ми поминаја. И мислам дека се уште имам енергија да играм и мислам дека сега ја имам таа најголема актерска зрелост за остварување на театарска. Да, да се биде актер на сцена или актер на филмско платно. Кој е она поголем предизвик за Мирчевски и кој е она потешко? Последно време некако повеќе се посветив на филмот. Бидејќи јас во театар играв многу, зад мене имам околу 170-180 премиери. Не е мала бројка. Да, да. И не знам тоа, не го викам некој замор, меѓутоа кога почнав да се занимавам малку и со филм, повеќе, ми стана се поинтересно. И сега морам да признам дека малку на филмот ми е поживо и поинтересно. Може би затоа што на филм секој ден си со различни луѓе, на различни локации, со различни режисери. Нормално и во театар си со различни режисери, меѓутоа во својот матичен театар стално си обкружен со колегите со кои си веќе 40 години. Иако јас за среќа во мојата актерска кариера гостував во доста театри, сум бил гостин на Драмски театар, Македонскиот народен театар, Прилепски театар, Театарот за деца и младинци, Младинскиот културен центар, Охридски театар и не знам на повеќе. Да. Да. Сепак, мислам дека театарот се ми почна од театарот и не можам да избегнам од сето тоа и не сакам да избегнам. Но последно време преовладува филмот, како што реков. Иако меѓу театарот и филмот има доста различности. Затоа што во театар се одржува некој континуитет и во играта има континуитет. На филмот може би на почеток се снима крајот, на крајот се снима почетокот. Така да, потоа на монтажа. Да, на монтажа. На монтажа, па на монтажа ако не му се допадниш малку и ќе те нема. Да. Рековме над 40, повеќе од 4 децении. Мирчевски, ако се вратиме на почетокот, би имало ли нешто да смениш во вашата кариера? Па, не знам вака конкретно, не можам ништо да кажам. Да промениш во некои одлуките кои што си одлучил или за театарска представа или некоја соработка, па, добро, секогаш... за некоја филм. Дали некојаш се покаял за нешто што во моментов си го прифатил, а отпосле, не знам. Сум се покаял и за нешто што сум го прифатил и сум го играл, а сум се покаял и за нешто што сум го одбил и што не сум го играл.
Значи, во таа... Да. Во таа богата кариера? Па добро, и секој актер, мислам, после секоја театарска премиера, после некоја временска дистанца си вика, е, да беше сега оваа представа, би ја играл поинаку. Истото се случува со мене, јас не се разликувам од другите. Така. Рековте 170-180? Па не, бројам, јас немам никаква евиденција за мене. Околу 100... Ама зашто? Па не знам, јас сум таков човек што... Точно не знам ни колку филмови имам, серии. Но во таа кариера или во таа ваша продукциска игра имате освоено многу награди, дури и она за животно дело, ако не се лажам, Петре Парличко. И најголемата ја добив предминатата година, 2019, добив највисоката државна награда 11. октомври за животно дело. Е, колку овие награди ви значат, ве стимулира и... укажуваш дека на младите дека треба да се борат во животот. Може би звучи банално кога ќе се рече секоја награда ми значи, но тоа е и одговорност, нормално дека е. А некогаш знам дека и не сум добил награда кога сум можел да добијам награда, тоа не зависело од мене. Секако дека е мотивација наградата и предизвик да се работи и натаму. Мислам дека не постои човек на кој наградата не му значи. И ако некогаш сум добил награда што не ја заслужувам, јас би ја одбил. Имало такви случаи? Не. А си бил многу разочаран вака кога не си очекувал? Па некогаш сум очекувал, али не сум бил разочаран, меѓутоа знам дека сум можел да ја добијам и добил некој друг нема. Да, а колку тие награди се составен дел за една поисплатлива проекти да ги работи Мирчевски? Па добро сега. Дали цената на Мирчевски пораснала? Па кај нас во нашите услови, мислам дека не е многу значајно тоа. Секако дека наградата значи. Сега ќе имаш, може би, повеќе понуди за филм, за театарски представи. Меѓутоа, на секој актер му е драго кога има во витрината една награда плюс. Јас сум инаку добитник на многу значајни награди. Имам 20-30, не знам што. Од Двојден Чернодрински до Охридско лето, до 11. октомври, награда за животно дело Петре Прличко, за животно дело, како што реков, 11. октомври, 4. ноември наградот, на фестивалот Двојден Чернодрински неколку награди. Сепак, не се малку. Добро, обележавме 30 години независност Република Македонија. Како еден искусен актер, како гледате на културата во земјава? Се развива ли таа со она динамика која што е посакува Мирчевски, впрочем, цел уметничка фила која што е директно или индиректно поврзана со културата во нашата земја? Па не би се занимавал со уметност ако бидам задоволен. И од себе си, и од нас ето што не обкружува и што се случува. Мислам дека кај нас постоја повеќе осцилации во однос на културата. Некогаш одеше малку напред, па осцилираше. Меѓутоа, ние имаме 30 години независност, а сепак сме зависни од некои работи. Сега сме зависни од Европска Унија, утре ќе бидеме зависни од некој наш сосед, како се однесува кон нас, дали не признават или не. И мислам дека тоа се одразува и во културата. Стагнира или? Па сега, за сега, не е баш на некој највисоко ниво. Не сум задоволен. Според тоа, што треба да се смени? Еве, рековте, оние екстерни фактори влијаат, соседи и така, Европска Унија. Но според вас, што треба да се направи? Дали поголема грижа од Министерството за култура? Повеќе средства во културните институции, осувременување? Не знам за... Мислам дека државата треба повеќе да инвестира во културата. Инаку културата, како што е познато, и не е само моје тоа дека е еден од најголемите амбасадори на Македонија надвор од нашата земја. Мислам дека треба да се инвестира во сето тоа и не треба да не ставаат малку by the way. Мислам дека инвестиции во културата се потребни повеќе. Така. Не само во театарот и филмот и во сите останати. Значи да се вложува во продукцијата на, на квалитетни и филмови, сигурно, и театарски представи кои што ќе бидат... Па да. Мене ми е досадено да гледам, не сакам да звучам тоа, дека го негирам сето тоа, меѓутоа, наместо да гледаме турски серии, јас не гледам. Иако една турска серија имам и снимано што се снимаше во Македонија, меѓутоа треба да игра на програма повеќе да има на телевизија, филмови. Па добро, вие сте искусен актер. Како сте до тоа да го надминеме? Сметате ли дека треба некој правилник да се воведе? Еве, бидејќи факт е тоа, еве, исто турските серии, она што го спомнавте, дури младите тешко да читат веќе своевремено, барам филм се читаше, сега само се слуша. Па мислам дека тоа е хендикеп. Ако се вложува повеќе, ако се инвестира, ако приватните
и национални телевизии одвојуваат повеќе средства за игра на програма, мислам дека тоа може да се постигне. Но ти вака е најлесно, купуваш турска серија и ја прикажуваш. Да, но не ли значи тоа омаловажување на домашната продукција или пак занемарување? Еве, имаме играна, односно. Па не знам дали е намерно или ненамерно, меѓутоа мислам дека треба да се посвети многу поголемо внимание. Ние имаме прекрасни режисери, прекрасни актери, Македонија е навистина едно гнездо на актери кои заслужуваат да бидат видени. Така. Меѓутоа мислам дека продукциски слабо стоиме. Слабо. Нарочито овие сега како што е модерна телевизиски серија и останато. Да, тука се социјалните мрежи дефинитивно. Колку еве своевремено, колку млади доаѓа на театарски представи. Ај филмот е една друга работа. Сега сметате ли дека младите го сакаат театарот и се жени да бидат дел и како тоа да го да ги навлечеме младите да бидат во оние центри за култура или пак во театарските сали, за да може од мали нозе да стекнат една навика бидејќи гледајќи една театарска представа, можеш да ги збогатиш видиците и сознанијата за и околу себе и животот. Јас, например, мислам дека во средните училишта треба да се воведе некој, не, може би не час, меѓутоа учениците да се запознаат со театарската уметност. Мислам дека треба како еден предмет да се воведе во тоа, каде што нормално не мора тоа да се оценува или не знам како, меѓутоа каде би гостувале на еден час во средно училиште, во гимназија или не знам кој друго училиште, што е театар, што е театарска режија, актерска игра, да се запознаат повеќе и повеќе да им се приближи театарот на младите луѓе. Со развојот на технологијата, за жал, ние сме сведоци дека 5 луѓе седат на една маса и сите се на телефоните, така да и комуникацијски сега веќе се дистанцираме. Така, сметате, може би потребно е да се воспостави една соработка поинтензивна меѓу училиштата и театарските. Па баш за тоа и го кажав. Мислам дека училиштата треба. Не само колку формален неформален предмет да биде. Ма не да биде предмет, меѓутоа ќе ги поканат некои актери да гостуваат, познати режисери, драматурзи, не знам, директори на театар кои би одржале така да речеме еден театарски час, час за да се приближи театарот кон младите луѓе. Иако мислам дека младите луѓе имаат доста интерес, сега може би заради оваа ситуација која не надладеа, може би малку се намали тој интерес, меѓутоа се надевам дека ќе биде во ред. Мирчевски, културата се уште е централизирана, односно сте под Министерството за култура. Да. Сметате ли дека е потребно децентрализација и префрлување на надлежностите на локално ниво? Не знам, работите во национална установа и прочем сите театри се под капата на државата. Да. Се не уваше тој процес на децентрализација. Бидејќи ова го зборам, еве Струмица и Струмичкиот регион, тука се и помалите општини, Радовиш, кој што нема театар како... Да. Сметате ли дека треба децентрализација и тука привлекување или пак спуштање на ингеренциите на едно... Па не знам, може би треба, но може би некои општини па не се ни спремни финансиски, не се ни моќни сето тоа да го спроведат. Бидејќи не се сите општини, сите градови подеднакво богати. Некои можат да инвестираат, например, во една театарска куќа, некои може би не можат, така да не сум многу паметен како би било сето тоа. Не, со оглед на... Иако мислам дека некоја децентрализација треба да постои. Не треба се да се случува во Скопје. Немам ништо против Скопје. Так. Сум гостувал во сите театарски куќи во Скопје, меѓутоа треба малку тоа да се... Мене ми беше збор, бидејќи еве Струмица има театар матичен, но нема Радовиш, иако Радовиш може би заслужува и тој да има или пак да се формира. Не, мислам дека театрите во поголемите градови треба да гостуваат многу почесто во помалите градови. Ако нема Радовиш, ќе гостува Струмица или една Битола ќе гостува во соседните општини Демирхисар, Кичево, Ресен, не знам што. Така. Тие театарски куќи треба да бидат поактивни и малку пофлексибилни и да имаат своји представи во тие помали места. Е, во таа насока и уште едно прашање, за да преминаме на останатите. Колку пак локалните самоуправи сериозно размислуваат за развој на културата? Иако рековме дека театарот може би е поддржавна капа, но колку пак општините, еве, искуство ваше? Па некои општини може би посветуваат поголемо внимание, некои помало. Некаде, за жал, се приметува дека се дистанцираат од културата и не им е најважно. Нормално дека економијата е најважна, стопанството, но меѓутоа мислам дека е злочин да се занемари културата. Но за едно здраво општество треба и развој на културата. Меѓутоа, обичниот човек треба да биде задоволен
општата живеачка, така да речем, mm-hmm. за да ја доживе таа духовна надградба, да има со театарот, со филмот, музички настани и друго. Така. Вашето актерско портфолио бележи соработка со имиња кои што се светски звезди. Како вие ги доживувате? Создава ли пак тоа притисок работата со луѓе од мокин индустрија или под рефлекторите? Ваш коментар, односно ваше видување, бидејќи игравте и во филмови со им познати имиња, иако морам да признам дека не сте за занемарување, вие сте познат. Добро, али неколку нив. Па, обично, некој не пиша на правило, најголемите звезди се наједноставни. И нема да имаш никаков проблем. Тие немаат никакви комплекси и немаат зошто да се докажуваат пред мене или пред некој друг. За среќа сум соработувал со навистина светски познати имиња од како режисери од еден Емир Кустурица, Горан Маркович, Кајна со Милчо Манчевски, најчесто работам, јас сум играл во сите филмови. Последниот филм на Кустурица работев со Моника Белучи, 3 години го снимавме тој филм и тие се наједноставните луѓе и мислам дека многу е полесно да се соработува со нив, одошто со некои луѓе кои се искомплексирани, кои немаат постигнато нешто и мислат дека само со тоа нивно нормално однесување ќе го постигнат тоа. Немавте трема кога мораше да се снима сет со Белучеве на Паш, ми беше задоволство. Добро, Милчо, го спомнавте Манчевски, рече дека сте вие македонскиот Де Ниро. Вие некако со леснотија ги отфрлавте ваквите комплименти. Тоа во меѓусебен разговор викам: Милчо, зашто ме земаш во сите филмови? Па вика, кога може Мартин Скорцис да го зема Роберт Де Ниро, јас те земам тебе. И сега баш кога го снимавме последниот филм Кајмак, ве викам, Роберт Де Ниро се преориентира, сега го зема Леонардо Ди Каприо, мораш да ме промениш. Да, за среќа соработувам со него во сите филмови што се снимани во Македонија, колку се 6, мислам. Да, да. Да, и многу сум среќен заради тоа. Мислам дека таа соработка ќе продолжи. Милчо е на во мојот уметнички живот и филмски на еден пиедестал. Така, така. Ви пречи ли тоа, еве, соработувавте со многу познати имиња и, еве, и режисери, а потекнувате од една мала земја? Колку тоа хендикеп за еден актер или пак тоа е дополнителна мотивација и желба за докажување? Мене не ми било хендикеп. Mm-hmm. Мислам, кога снимам, јас не се чувствувам дека сум член на некоја мала земја. Се чувствувам дека се занимавам со уметност и треба сето тоа да биде во ред. Имам едно прашање, една ваша реплика, ке пукам братучет, е реплика која стана култна фраза. Не се предвидуваат ваквите работи, но сигурно годи кога вие сте ги изрекле, кога вашата уметност станува урбана култура. Имав среќа да играм во тој филм, кој мислам дека и заслужуваше Оскар. Mm-hmm. Меѓутоа, тогаш не го доби. Тогаш доби Никита Михалков со Изгорени од сонцето. Таа реплика, на вистина, ќе пукам братучет и пукај бе братучет, стана култна. Бев среќен што играв во тој филм и несреќен што тој филм, на вистина, го предбидо на што за жал се случи. Мислам дека тој филм заслужува многу и го доби тоа што го заслужува, но заслужуваше и уште повеќе. Mm-hmm. И нормално дека стана дел од таа урбана култура и драго ми е што е така. Така. Театарот, да се вратиме со оглед дека и нели фестивалот на камерен театар е актуелен во Струмица. Имаме фестивал Војдан Чернодрински, мислам дека имавме во Куману, ако не се лажам. Тоа е театар на овој фестивал на комедија, па има Стоби на античка драма, па имаме Охридско лето, добро, тоа е драмски програм, има интернационален фестивал на монодрама, актер на Европа имаме. Апсолутно. Нова е награда кој што е императив за сите актери, наградата Христо Шишков за најдобро актерско остварување. Колку тие фестивали ја подигнуваат, го подигнуваат и го мотивираат ансамблите, не само да се чека таа програма од Министерството за култура, туку и само иницијативно да реализира театарски представи. Па, може би и на менети за Христо Шишков, да, или пак на менети за... Ово е фестивал кој го носи името на еден за мене и за сите други, абсолютно, најголемите актерски, театарски имиња и филмски. Бардот на театарското глумиште, македонско глумиште Христо Шишков. Мене ми е драго што сум сега член на жирито на овој фестивал. Драго ми е што навистина продефилира тука многу актерски имиња и од минатото и сега што ја добиле таа награда. Јас се уште сум ја немал таа среќа да ја добијам таа награда, но мислам дека се уште имам време за тоа. Младсте. Да. Сигурно дека
Тоа е една голема мотивација за секој актер. И кај нас во театарските кругови, ја се надевам и пошироко, наградата Христо Шишков е најзначајна награда за мене, за еден актер, во рамките на нашата држава. Да, но мене ми беше прашањето, зошто, како да ги мотивираме самите театри. Или, рековме дека сте под државна капа и работете согласно одобрена програма од Министерството за култура. Но може би од таа одобрена програма не се гледувате некоја камерна представа. Па, колку театрите треба сами да водат сметка да изнаоѓаат собствени извори на финансирање за да се одигре на вака? Па, би требало тоа да биде, но зависи колку се моќни финансиски. Оти ние сме театарџиите, сме потрошувачи, ние не правиме пари, ние трошиме пари. За да се направи една театарска представа, нормално дека тоа чини, сценографија, костимографија, музика, гостин, режисер. Мислам дека театарските куќи треба да ги мотивира тоа и треба сами да имат некоја иницијатива, но, како што реков, сигурно треба некои финансија, некогаш може би не е ни примарно од финансиите, треба да се зголеми желбата и потребата сето тоа да се прави. Го гледате ли тој и кај младите актери, бидејќи сте искусен зад себе и менеджерите на културните институции? Па добро, сигурно дека е значајно и за нив да се направи на представа која би учествувала во на ваков фестивал и да се добие една ваква награда. Сигурно дека на младите им значи. Тие ја добиваат информацијата за Христо Шишков од нас постарите, меѓутоа тие немале шанса да бидат во контакт со овој великан на театарското глумиште. Мислам дека е значајно и нема никогаш да изгледи неговиот лик и неговите остварувања театарски и филмски. Така. Задоволни ли сте вака? Предпоставам разговарате со колегите од македонските актери, колку пак раководствата на театрите работат на тоа да се обезбедат дополнителни средства и да се збогати таа понуда уметничка која што треба да биде за граѓаните. Мислам дека треба повеќе да биде тоа. Некои сакаат, а не можат, некои сакаат да не знаат, меѓутоа треба да се зголеми сето тоа. Раководството, правните органи треба да работат на тоа да се зголеми продукцијата на театарски представи, на вакви фестивали да учествуваат, каде се промовира нивната куќа, нивната институција. Бидејќи овде доаѓаат театри од различни земји. Сега, за жал, не можат да бидат во голем број заради ситуацијата. Меѓутоа, таа размена на, така да речем, театарски енергии, гледајќи представа од Бугарија, од Србија, од Хрватска, од Русија, не знам што, многу им значи и сигурно дека е едно плусемно искуство кое во понатамошното оживење театарско ќе помогне. Да, ова го постави со оглед дека знаете дека струмичните актери се револтирани од еден избор на, односно од изборот на директор, па нема ни представа на фестивалот на камерен театар Христо Шишков. Сметате ли дека актерите се носители на одредени промени? Јас, за жал, не сум доста запознат со оваа ситуација тука. Знам дека не се одигруваат представи, не сакам да коментирам. Добро, меѓутоа, мислам дека треба да се играат театарски представи. Не кажувам кој е крив, кој е прав во оваа ситуација, не, тоа е надвор. Далеко тоа, колку актерите или уметниците може да бидат креатори на одредени промени, тоа ми беше зборот. Па не знам некои промени дали радикални можеме да придонесеме, но меѓутоа мислам дека можеме да укажеме на нешто што се случува, на некои аномалии во општеството или на сето она што се случува околу нас. Ние треба да бидеме носители на некои напредни идеи. Така, така. Уметниците, не само театарџиите, да и од другите уметности. Апсолутно. За актерите не постои класично пензионирање. Рековме дека се уште сте млад. Па јас сум тука пред пензија некој. Што и да се случува, вам играта пак ќе ве повика. Дали очекувате и понатаму? Се надевам дека ќе сакате или пак ќе остапите простор на помладите, не знам. Каде се гледа во понатаму Мирчевски? Помладите не можат да ги играат улогите што ги играм јас, бидејќи сум повозрасен. Мислам, заради староста не зборувам за квалитет. А јас не можам да ги играм нивните улоги. Така да мислам и дека натаму ќе продолжам со мојата актерска кариера. И се надевам дека ќе бидам присутен во некои наредни театарски проекти. И на Битолскиот театар, и надвор од него. Што е на пресудно кога ги бирате улогите? Или какви улоги сака Мирчевски? Па едно време немав можности јас да бирам кога бев млад. Сега имам можности да бирам и да речам, да, можам или не можам, или сакам или не сакам. Не. Но што е она пресудното? Еве во моментов. Па пресудното е да ми се допадне, мислам, театарски. Да засака публиката со... Ма не сакам да се одворам на публиката, мислам дека тоа е малку е полтронски кон публиката. Да? Што е пресудното? Меѓутоа е
зависи кој режисер ќе го понуди сето тоа, што нуди текстот и дали се пронаоѓам во ликот што, што ми е понуден да го играм. Како што реков порано, немав такви шанси да бирам. Сега со овај одреден период што го изминам во, во театарот и со моето искуство имам можности да бирам. Така. Што ќе играм, а што не. Но што е она пресудното? Освен што па е да се пронајдам себе си во ликот. Што треба да видам по понуда. И претпосам режисерите сега тоа го натасна. Па, па добро. Мирчевски, желба не остварена. Мислите како улога? Не, и како улога, и како Мирчевски, Мирчевски. Па, не дам сега конкретно вака, не. Така улоги секој актер има многу. Ја, па може ли да ми кажете професионално, бидејќи полека да го финишираме? Не, например, јас сум во такви години што сега, а и сум разговарал со некои режисери, Крал Лир на Шекспир. Така? Како улога. А друго, како желба да заиграме. Како желба, да. А друга неостварена желба, неостварена да биде кај нас, може би ќе звучи малку банално, што да навистина да постигнеме некој ниво како зрела држава, да бидеме, оти сега имаме некој чувство дека сме немоќни, дека сме мали, зависиме од другите и... Меѓутоа, треба да бидеме стрпливи, а и да се бориме сето тоа. И слободата и рајот, од како што викаат, не се добива со, со пасивност. Треба да се избориме за сето тоа. И повторно таа ваша скромност, а предмалку рековте дека во моето портфолио со награди се уште немам Христо Шишко, зашто да не биде желба ваша да го добијате? А, па тоа сигурно тоа е да. Не зависи од мене, зависи дали таа представа кај што ја играм, јас ќе биде на фестивалот одбране. Со оглед дека сте млад, ке играте уште многу улоги, ке ви гледаме во иднина на фестивалот на камерен театар Христо Шишко. Ти благодарам многу за вашето гостување во емисијата Очи во очи. Се надевам дека ликот Петар Мирчевски го доближивме до гледачите, чисто да знаат и дека тој е еден од факторите кој што ќе одлучува кој ќе ја добие наградата за најдобро актерско створување Христо Шишков ова. Наградата ќе ја добие тој што ќе биде најдобар. Па добро, еден од факторите, три члени жири, да, и сите... Добро, не ќе се и вие ќе го дадете вашето мнение, да, вашето мислење за актерските игри. Благодарност, нека ви се исполнат сите оние желби кои што ги посакавте и се уш, и понатаму да бидете дел од штиците што живот значат, но и филмското платно со оглед дека ваков лик заслужува и понатаму да не плени со својата актерска игра. Ви благодарам на убавите зборови, ви благодарам на поканата и поздрав до вашите гледачи. Благодарам уште еднаш, почитувани гледачи, тоа беше емисијата Визави на програмата на канал Виз. Секоја добро!